За името ќе се одржи референдум, најави во интервју за Reuters министерот за надворешни работи на Република Македонија во рамките на новиот обид на соседната земја да влезе во западните институции. Јавуваат грчките медиуми, а пренесувајќи дел од интервјуто на Никола Димитров за агенцијата Reuters. Во меѓувреме, ПРМ и Бугарија се договорија за текстот на договорот за пријателство, чие потпишување има за цел да ги реши историските несогласувања кои предизвикуваат тензии. Затегнатите односи со својот голем источен сосед, со кој дели заеднички историски, културни и лингвистички врски, ги спречува и така замрзнатите напори на ПРМ за влез во НАТО и Европската Унија. Сепак, клучниот проблем кој ги поткопува овие аспирации е отвореното прашање за името, пишува Катимерини и додава дека Димитров во интервјуто ја повика Атина на нов почеток со ПРМ. Мојата порака во Атина беше дека во Македонија има нов почеток и затоа ве молам да размислите каков сосед сакате да имате. Ако сакате да имате европска демократија раководена од владеење на правото, сега е моментот да ни помогнете и можеби да ни допуштите да влеземе во НАТО под привремената референца. Тоа би значело инвестирање во подобра клима каде би било можно решавање и на најголемите проблеми, изјавил Димитров. Во Грција се коментира дека шефот на македонската дипломатија бил внимателен околу можниот одговор на Грција и истакнал дека не треба да се очекува брз напредок. Не мислам дека можеме да постигнеме нешто преку ноќ, тоа ќе биде процес чекор по чекор, објаснил Димитров, а пренесуваат грчките медиуми.